А, Силви, дали имате некој скриен талент што не е поврзан со музика? А, претпоставувам дека имам, да. Јас сум прилично вешта во некои, така, јас ги нарекувам хоби, кои што ми причинуваат големо задоволство. На пример, многу сакам да декорирам, работам во градина, инаку сум бивш спортист, тренирав ритмичка гимнастика, партер, двовисински разбој, греда и... Балерина. Да, да. Бев и балерина, да. Има така некои работи, али повторно се не така поврзани со уметност и со музика. А, Влатко, што е првото нешто што би го направиле ако сте невидлив еден ден? Ако сум невидлив? Да. Па, им помогнал на сите дечиња што се со посебни потреби. Би го направил светот многу поразличен него што е тука. Би ширил насекаде љубов и убава енергија. А, Силви, ако може да имате супер моќ само 24 часа, да, која би била таа? Би пробала да го сплотам целиот свет, ако веќе ја имам таа моќ, нели, супер моќ, да бидеме единствени, без граници, со бескрајна љубов, без дискриминација, во еден совршен рај, би рекла, да. Силви, кој е најубавиот подарок што ви го дал Влатко? Или најбескорисниот, ама не му признавате дека е нешто такво? Опа! Има многу бескорисни. Најубавиот, секако е тоа мојата Деја. И поддршката која што ми ја пружаше во неколку навистина деликатни моменти во мојот живот. Таа поддршка е можеби нешто зарад му ги, не, токму така сакам да кажам, зарад кои му ги простувам некои други работи. Влатко, која е последната лага што ја кажавте на Силви? А, многу има тоа. Не може. А, добро, да. Конечно. Добро, искрено, а тогаш кој е последниот комплимент што го дадовте? Па пред малце кој кажав дека е мојата принцеза, дека е преубава. Ми го кажа тоа? Не ми го кажа, не. Халина, ова фустанче, значи, мојата муза која што цело време ме храни со убавина. Да, со јадење, да. Да. Не, со убавина, со лепота, со сѐ што постои на овој свет.